Денес сме тука да ја промовираме почетната студија за домувањето кај ромите во општина Прилеп. Оваа почетна студија за домувањето се подготви во рамки на проектот Правата за домување кај ромите за одржлив урбан развој, кој е финансиран од Европската унија, го имплементира Хабитат Македонија со Рома СС од Прилеп, со Черења од Штип и со Сумнал од Скопје. Прилеп, Штип и Чаир се општините каде локално се спроведува овој проект. Целта на студијата е да ги утврди состојбите во домувањето и во урбаниот развој во населбата Тризла во општина Прилеп. Целта ни е значи да помогнеме да се идентификуваат потребите кои што ги има ова локално население во Тризла во однос на домувањето и урбаниот развој, да ги мобилизираме, да го мобилизираме локалното население, да се вклучи во процесите на донесување одлуки на локално ниво, но и да укажеме кон локалната самоуправа и јавните институции дека поажурно треба да се занимаваат со проблемите од во домувањето и урбаниот развој. Во самата студија идентификува низа на проблеми кои што низ кои даваме 10 препораки со кои сметаме дека доколку се адресираат нивото на стандард во Тризла би се зголемило и би се подобрил животот на ромите во Тризла. Зашто ќе послужи студијата? Што ќе се одржи? Да, студијата идентификува значи низа проблеми. Основата на студијата е теренско истражување кое се спроведе во 600 домакинства во населбата Тризла. Се спроведе преку полуструктуриран прашалник, се добија прашалникот содржеше прашања во однос на квалитетот во самиот дом, но и каква е состојбата во локалната средина. Наодите од истражувањето значи се презентирани во самата студија, низа графикони и точно се утврдува каде лежат проблемите. Можам да потенцирам нели дека од 10 до 15% од населбата Тризла и над Тризла е не влегува во деталниот урбанистички план. Тоа е населбата Три Багреми и над Мексико Дебарца. Тоа таму луѓето имаат потешкоти во однос на пристап до јавни услуги. Мислиме дека тоа е еден од проблемите со кои што треба да се занимава локалната самоуправа во општина Прилеп. А може ли да ни кажете бројка бидејќи Хабитат финансираше околу легализацијата на ромите? Една бројка до каде е тоа прашање, да. За колку им сина помогнато, колку ги имаат решено прашање. Секако. Самото истражување го фаќа ова прашање од истражувањето, од оваа анкета. Имаме податок дека 47% од испитаниците рекле дека домовите им се легализирани. Имаме 3% кои што рекле дека немаат дом и има дел процент кој што 12% кои што велат дека имаат се уште диво изграден дом, кои што немаат почнато процес на легализација. Во насока на решавање на дел од овие идентификувани проблеми, препорачуваме да се инвестира во градба на станбени згради или индивидуални објекти за живење на ромските семејства во области каде што има создадено услови за домување и пристап до јавни услуги. Потоа исто така препорачуваме да се постават јавни контејнери низ населбата кои што ќе ја подобрат општата хигиена на жителите, да се реконструира и доуреди обиколниот канал кај делот Дебарца и да се превземат мерки за заштита на околните домови од влага. Да се исто така утврди потребата од замена на улични светилки низ населбата и пропорционално да се постават електрични столбови за да се овозможи нормално и безбедно движење на жителите во ноќните часови. Исто така препорачуваме да се постават вештачки испакнатени или легнати полицајци кои што ќе овозможат полесно движење на пешаците, исто така и ќе се регулира сообраќајот во заедницата. А сериозно препорачуваме да се подготви план за координирани редовни контроли и теренски акции во населбата од страна на полициската станица Прилеп во соработка со јавните предпријатија и единицата за локална самоуправа, како и да се превземат неодложни мерки за отстранување на пречките од тротоарите и улиците со кои се узурпира просторот и представува ризик за жителите. Последна препорака, која што исто така ја препорачуваме, да се постави ограда околу речното корито на улица Давнички Завој, да се исчисти отпадот од коритото и да се постават јавни контејнери покрај оградата. Асфалтирањето на истата улица да биде составен дел од решението. Сето ова е во насока на тоа да ја подобриме општата слика за градот, подобро здравје за населението, еколошки подобра животна средина за сите и побезбедна околина за движење на жителите. Колку роми живеат во Прилеп? Неофицијално 8.000 роми се населени во населбата Тризла, а додека официјално 4.435. Прво да истакнам одличната соработка со Хабитат во овие години, со кои реализиравме голем број проекти. Еден од главните проекти кои се реализира беше легализацијата на диво изградени објекти, посебно во ромската населба. Тоа е еден од најдобрите закони
кога и да било донесен во Република Македонија, бидејќи, да наречам, 100% ромската населба беа дивоградби и конечно луѓето добија имотни листови за своите имоти и сите оние права кои што ги имат со имотниот лист за да ги остварат понатаму околу идната урбанизација на населбата Тризла и сите оние лични права кои што ги имаат преку пренесување на имотот на своите деца, внуци, правнуци и така натаму и да не ги напоменувам, а бенефити има голем број со самата легализација. Исто така, пред десетина години во Тризла немаше нити урбанистички план, нити соодветен генерален план. Изградени се пред повеќе децени субстандардни населби, не само во Тризла, туку и во, да наречам, сите ромски делови, кои што ги има во градовите во Република Македонија. Приоритет на локалната самоуправа беше секако прво да подигне едукацијата и образованието. Образовната уставна нова, основното училиште Добре Ивановски не беше реконструирано откако е направено, така да се вложени, да наречам, повеќе од 1 милион евра во неговата реконструкција и подобрување на образованието и едукацијата. Тризла беше 95%, да наречам, неасфалтирана, така да тој процент е сега многу помал, без одводна водоводна мрежа и канализациона мрежа. Моментално со водоводната мрежа горе-долу е завршен, да речам, проблемот со Тризла, освен овие субстандардни населби, каде што е однесена вода по барање на населението, меѓутоа понатаму треба да се направат одредени законски измени во собранието на Република Македонија да можат не само Прилеп, туку и во Македонија сегде да бидат вклопени во урбанистичките планови. Моментално се одвива најголемиот проект на ниво на Република Македонија и во Прилеп, кој што 70% од парите се наменети токму од Европска Унија, средства наменети во населбата Тризла со за прв пат реализирање на канализационни системи и комплетна внатрешна инфраструктура. Што значи, да наречам, над 50% од средствата, околу 28 милиони евра од проектот, ќе бидат наменети за и веќе се реализират во населбата Тризла. Остануваат уште многу проблеми, деценијски во Тризла, да се реализират голем број од нив, напомена, и представникот на невладината организација, ние имаме направено големи анализи. Еден од поголемите проблеми беше и на вработеността од Тризла. Ова локална самоуправа начека само 5 вработени роми во јавни и државни предпријатија, се е бројката преку 400 вработени, не само јавните предпријатија, туку и во приватниот сектор и одат доста во вработени имаме во бизнис секторот во градот, но во отворените компании во Прилеп и во околните општини. И секако еден од приоритетите ќе биде продолжување на решавање на проблематиката со домување, посебно во овие населби, Три Багреми и Дабнички Завој, каде што, реко се, субстандардни населби, ќе треба со некои законски решенија и промени да може да се реши не само Прилеп проблемот, туку и на ниво на цела Република Македонија. Во однос на хигиената, секаде каде што има барање преку урбаната заедница за поставување на контейнери, ние реагираме. Порано воопшто не се чистали улиците, сега се чистат и улици, се чисти и сметот, може би не е толку редовно, меѓутоа треба да се работи на подигнување на едукацијата на ромската популација околу заштита на животната средина. Што значи никогаш не е идеално, секогаш има простор за соработка, дел од начините за соработка и подобрување на ефикасноста во пружање на услуги на ромската популација и токму на ваквите средби и затоа голема благодарност до Хабитат, кој што на вистина до сега имат реализиран доста заеднички проекти со локалната самоуправа, таа соработка ќе продолжи и понатаму. Треба да се побара и поширока поддршка, бидејќи идентификуваните проблеми и начинот на кој што се реализира иницијативи кои што паралелно се одвиваат, меѓутоа на крај и да дискутираме за овие проблеми кои што јавни лица или страни кои што можат да ја презентира својата презентација, односно очигледно, меѓутоа не е битен бројот на на ромите во општината Прилеп со черење од штип и со сигнал од идеја да понуди засилени механизми за имплементација на правото за домување.